Негово родно место. Значи имате стакло. Кампањата ја спроведува Институтот за комуникациски студии во соработка со Еко Герила Преспа и Македонското еколошко друштво од Ресен, а е финансиски поддржана од Европската Унија. Нашата Преспа со својата исклучителна природна убавина и богатство, како и долгогодишната земјоделска традиција, заслужува многу повеќе од тоа што и се случува последнава деценија. За жал, регионот се соочува со сериозни предизвици во управувањето со отпадот, од неселектиран отпад и диви депонии до загадени почви и води, вклучително и Преспанско езеро. Да почнеме да подигаме свеста за чиста животна средина, затоа што ние во Преспа навистина имаме што да зачуваме. Ова е најубавиот крај во Македонија според нас. Ова е само мал почеток на она што ни следи во иднина, заедно со граѓанските организации, најмладите, општината, Европската Унија. Продолжуваме на веќе 30-тина нотирани вакви локации, каде што ќе продолжиме со чистење, но покрај тоа влегуваме и во проектот на подигање на јавната свест, на селекција на отпад, компостирање и слично. Со добивањето на нови возила во јавното комунално претпријатие, планираме покривање на територијата, на целокупната територија на Преспа и онаму на најмалите места каде што досега не се подигало отпад, да почне да се подига отпадот. Втората работа е селектирањето, нели, го спомнав, на отпадот, компостирањето, го спомна градоначалникот, и ред други активности кои што ќе придонесат кон, на крајот, помал отпад носење на регионалната депонија во Новаци, која што во наредните години треба да ни следи. Преспа од денес почнува да се буди за почиста и поубава животна средина. Сакам да кажам дека ние како Еко Герила Преспа 10 години работиме на проблематиката со отпад, комунален и диви депонии, и сметаме дека ова е начинот да се канализира и нашиот труд и поддршката од локалната самоуправа, од јавното комунално претпријатие и секако европските фондови. Ја поздравувам оваа можност која што ја добивме и се надевам дека за прв пат можеме да направиме едно вмрежување од бизнис сектор, локална заедница, граѓански сектор, институции и сите да покажеме колку многу ја сакаме Преспа и да си ја донесеме во еден сјај каква што ја паметат минатите генерации, а да ја оставиме така чиста на идните генерации.